Скопје е град за сите и за нас не постојат приоритетни општини, туку во сите се инвестира рамномерно, вели актуелниот градоначалник Петре Шилегов. Според него, доказ за линеарниот развој на Скопје е континуираното инвестирање во инфраструктурата во сите општини, а како пример ја посочи најгусто населената општина Чаир, каде по две децении се решава еден од најгоршливите проблеми на чаирчани со носење на решение за системско справување со паркингот. Јас тие стереотипи ги докажав со именувањето на покој Немвер Маличи за заменик градоначалник, нешто што планирам да го повторам затоа што навистина верувам во заедништвото на Скопјани. Скопје е град за сите, тоа го покажавме, тоа го докажавме. Јас сум градоначалник кој што обединува, кој што гради мостови, не сум градоначалник кој што ги дели луѓето на вакви и онакви, нити па нашиот град го делам на лева и на десна страна. Скопје е град кој што рамномерно се развива во изминативе 4 години. Независната кандидатка Данела Арсовска, која е поддржана од ВМРО-ДПМНЕ, го обвини Шилегов дека ја продал градската куќа и објавил противзаконски оглас за купување на нова во вредност од 11 милиони евра и вели дека доколку ја добие довербата на Скопјани, истите пари ќе бидат пренаменети за креирање на иднината за младите. Во време кога младите заминуваат од земјава, во време кога малку се вложува во нивната иднина, во време кога имаме толку несредени работи во Скопје, на градоначалникот во заминување му е приоритет токму набавката на простор за луксузни канцеларии за него. Дел од тие средства ќе намениме за реновација на дел од старата касарна во аеродром. Во соработка со Општина Аеродром ќе ја направиме центар за софтверски инженеринг. Од СДСМ вела дека парите од продажбата на градската куќа се во буџетот на градот и нема да се потрошат на барокни фасади и скапи фонтани. Независната кандидатка Ана Петровска вели дека Скопското кале е мета на одредени инвеститори кои сакаат да го уништат заштитеното подрачје со узурпација на јавниот простор и нелегално градење. Целиот рит на калето е предвиден со зеленило, како што впрочем и ние сакаме да остане зеленило покрај реката Вардар, значи да биде континуирано зеленило. Нема изработено валоризација на овој простор од страна на надлежните органи за заштита на културното наследство, што е причина зошто не е досега донесен ниту еден детален урбанистички план. До крајот на кампањата, за првиот круг од локалните избори остануваат уште два дена, во кои 12 кандидати за градоначалници на главниот град ќе може да ги презентираат своите проекти пред граѓаните.